Денеска со кандидатот, социјалдемократскиот Демократски сојуз, Горан Тодоров, заедно со мене како кандидат на ВМРО ДПМНЕ и Митко Јанчев, подпишувме кодекс за фер демократски локални избори. Че се придржуваме во целост според законски регулативи, според кодексот и од морални причини и во делот на угледот како што треба да доликуват кандидати за градоначалници. Јас сакам да посакам успешни локални избори, да му посакам среќа и на против кандидатот, господин Горан Тодоров, исто така и да секој граѓанин на општина Кавадарци си го освои своето законско право да се излезе на избори, да се произнесе во делот на нивните убедувања и очекувања во делот за подобро и поубаво Кавадарци. Добро, прво да упатам благодарност до Обшинската изборна комисија за подпишувањето на етичкиот кодекс со против кандидатот од ВМРО ДПМНЕ, господинот Митко Јанчев. Очекувањето во Кавадарци се да има фер и демократски избори. Така биле и уназад во сите овие изборни циклуси. Јас оваа прилика ја користам сите мои поддржувачи, сите мои симпатизери, сите граѓани на општина Кавадарци да се придржуваат од негативни коментари, да ја оставаат оваа кампања да тече во духот на политичката борба, на дебати, се да добиеме едни прекрасни, мирни и демократски избори.